евроамбасадорот Џибогар со порака до власта. As you did very bold decisions with the Bulgaria and Greece agreements, I think we are now about we are waiting to see those type of bold decisions also on in the reform area. Фамозната фирма Ексико во срцето на новата истрага на СЈО Империја. Компанијата собственик на Ексико, ТМЈ Инвестмент, е формирана од друга фирма чие име буквално преведено од германски значи тајно партнерство. If you want to hide your money, then you do like this. And why do you want to hide your money? For example, they take the money from the government and they use it to do business themselves. They want to money laundering. They want to avoid paying taxes and so on. Имали Скопје црни урбанистички точки како атинската населба Мати, каде во пожар загинаа 91 лице. Ова е улицата Славка Недик во Скопско Девар Мало. Речи се сите влезови на зградите се блокирани од автомобили, а терасите од становите се на самата улица. Ништо подобра ситуација немаме и во тие понови населби, како што е населбата Аеродром или населбата Ново Лисиче, каде што ситуацијата е во одредени случаи алармантна.